Денеска праски на улиците во Росоман не се фрлаа, но затоа производителите единствени во своите барања. Владата и Министерството за земјоделие да застанат за нивниот проблем за исполнување на нивните барања. Овоштарите побараа ослободување од плаќање за купнина за користење државно земјиште и воден надоместок, како и целосна исплата на штетата од мразот. Мерката од 6 денари по килограм да трае цела сезона без ограничување на откупната цена од преработувачките центри на индустријската праска. Барањето дадиме, значи имаме и други барања. Значи не е само овие 6 денара, овие 6 денара може би моментално само ќе го решат некој си проблем, и тоа ние имаме и други барања. Очекуваме, очекуваме. Ако рокот не го продолжат, ние ќе продолжиме со штрајковите. Па тоа не е главно нас барање, ќе кажам, тоа е нашата цел. Значи главното барање за нас е 6 денара да остане во откупна индустријска праска до крај на берба индустријска праска. Се мисле сорта Глокевен, Крецкевен, Редхевен и така натаки, Сите сорти. И 5 денара да не се откупува таму. Значи ние да добиеме 10-11 денара. Сега перекирам 10-11 денара. Само така може се спасим. Љупчо Николовски, министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство, денеска оствари средба со овоштарите. Она што вчера го најави дека владата бара решение, денеска лично им го соопшти. Ми сметаме дека и сме убедени дека со оваа мерка од 6 денари го решаваме овој проблем во моментот. Владата е расположена, ние ги правиме анализите и врз основа на разговорите тука, дали да се продолжи рокот и понатаму, кои други сорти ќе бидат офатени, но сакам да кажам дека ние перманентно ги правиме анализите и во најсоодветен момент ќе излеземе во пресред и во периодот што следи натаму, се со цел да ги решаваме проблемите на луѓето, да го вратиме животот на секат. Според познавачите на состојбата, до ваквиот проблем во штарите дојдоа поради лошите временски услови и ненавременото наводнување, што резултираше со производ кој не го задоволува бараниот квалитет на откупувачот. Росоманската праска, која со години наназад завршува на рускиот пазар, има проблем со пласманот, бидејќи според откупувачите, таа е со многу послаб квалитет. Ресорното министерство предлага овогодинешниот род да заврши како суровина во домашната конзервна индустрија.